Своето едновековно успешно постоење како еден од најцврстите столбови на македонското стопанство, Прилепската пиварница продолжува да го одбележува со низа спектакуларни роденденски настани. Утре вечер Прилеп ќе биде центарот на една од најголемите роденденски забави на отворено, каде според најавите на домаќинот и организатор, генералниот директор на пиварницата, Сашо Самарџиовски, прилепските пива ќе се продаваат по цена од само 50 денари, а додека останатите пијалоци од широката производна лепеза ќе можат да се купат за само 40, односно 30 денари. За забавниот дел пак, како што веќе е познато, ќе се погрижат ДНК, Тропико Бенд и Марија Шерифовиќ. Се трудевме да има музика за секоја возраст, за секој вкус, за да можат да се забавуваат што повеќе наши сограѓани и гости кои ќе дојдат од другите места. За најдобро да се доживеат перформансите на сите овие ѕвезди, договорено е да се постави музичка сцена, која претходно била поставувана во златните времина на постоење на Пивофестот во нашиот град. Сцената е со димензии 12 на 8 метри, со три лед екрани, еден централен со димензии 10 на 5 метри и плюс два странични со димензии 5 на 3 метри, за да може да се гледа од секоја страна секој артист. Утрешниот датум на одржување на оваа роденденска забава не е случаен. Според документите, но и според кажувањата на најстарите живи наследници, на оние кои во далечната 1924 година скромно ја започнале успешната приказна на пиварницата, а која подоцна прераснува во своевиден гигант, нејзините почетоци се врзуваат токму со 12 јули, односно со Петровден, објаснува Самарџиовски. И ќе продолжиме со исто темпо да работиме, да произведуваме висококвалитетни производи, да ги изненадуваме секогаш со нови производи, нови вкусови, како и редовно со промотивни активности. Мора да признаеме дека вакви јубилеи во Македонија, па и пошироко на Балканот, многу малку компании можат да слават, да се пофалат, посебно во едно време да опстоиш, да надоградуваш, да го развиваш бизнисот во време на економски предизвици и кризи е за секоја почит и пофалба. Инаку, досега во текот на оваа значајна јубилејна година, Прилепската пиварница ја одбележа со низа активности, а кои ќе продолжат и до крајот на годината. Меѓу нив ќе биде и така наречениот фамилиарен ден, на кој ќе бидат поканети сите бивши, пензионирани и сегашни работници во Прилепската пиварница.